Почитуван господин Фатмир Петиќе, вице-премиер за економски прашања, почитувана министерка за живот на средина и културно планирање Кая Шукова, почитувани присутни, денеска ја одбележуваме неделата на циркуларна економија, која веќе започна вчера. Ова е втора година што Цивил заедно со партнерите од иницијативата Логекс ја одбележува со цел да се помогне во проучување, меѓутоа и давање на значење за тоа што представува циркуларната економија и како таа може да ни помогне во економскиот развој на нашите земји, како нели кај нас во Северна Македонија, така и регионално на Западен Балкан. Јас, за да не должам многу, предлагам веднаш да ја отвориме конференцијата и да го поканам прв да ни се обрати вице-премиерот за економски прашања, господин Фатмир Петиќе, повелете. Благодарам. Господја Кая Шукова, министерка за живот на средина и просторно планирање, господин Асрид Истрејфи, извршен директор на Балкан форум од Косово, господја Селена Гатонович од иницијатива за правата на младите Србија, господин Самир Бехарич од Балкан форум од Босна и Херцеговина, господин Газмен Берлајони од Балкан форум Косово и господин Џабир Дерала, председател на Цивил. Почитувани представници на бизнес секторот, дами и господа, да се зборува за циркуларна економија, значи да се зборува за ефикасноста и ефективноста на економските активности, за тоа како продуктивноста, конкурентноста и економскиот раст добиваат нови развојни патеки кои се одржливи. Сметам дека овде клучниот збор е на одржливост. Некогаш збор кој што само гласно го надгласуваме, а никогаш реално не го правиме. Глобализацијата и економскиот модел на зголемување на потрошувачката и само црпење од природата и природните ресурси во последните декади е драстично зголемен. Следствено на ова, на планетата Земја и се потребни година и пол за да се да го обнови она што го користиме, односно го трошиме во една година. Како цивилизација се соочуваме со овој дисбаланс кој се испречува и пред одржливоста на нашата економија. Земајќи ги во предвид овие случувања, ние мора да развиваме свет за потребата од усвојувањето на циркуларниот пристап во економијата, кој веќе не е спореден аспект, туку централна тема која треба да насочува во се што правиме, затоа што се однесува на сите економски сектори, тоест на нашиот живот, а во себе содржи локална и глобална компонента. Првата, може би и најважна перспектива во трансформацијата на економиите е тие да вложуваат во креирање на производи кои имаат поголема долготрајност и истовремено да можат да се рециклираат за целиот циклус да биде одржлив. Клучен момент во овој процес е и нашето вложување во енергетска ефикасност и производство на енергија од обновливи извори. Забрзаното напуштање на фосилните горива е клучниот и највиталниот аспект од зелената транзиција. Ова вклучува проширување на употребата на соларна, ветерна и хидроенергија, како инвестирање во енергетски ефикасни технологии и инфраструктури. Национална економија која транзитира кон циркуларна не може да го заобиколи развојот на зелената инфраструктура. Ова вклучува инвестирање во одржливи транспортни системи, како што се електрични возила, јавен превоз и велосипедска инфраструктура, вклучувајќи и промовирање на енергетски ефикасни згради, зелени површини и одржливо урбанистичко планирање. Промовирањето на локално и одржливо производство на храна и потикнувањето на здрава храна е од витално значење за градење на екопријателски систем во земјоделството, кој вклучува подршка на практиките за органско земјоделство, односно намалување на употребата на хемиски препарати во производството на храна. Еден од најзначајните позитивни аспекти кои со себе ги носи транзицијата кон зелена економија е таа што таа нуди можности за отварање на работни места и социјална вклученост. Меѓународната организација на трудот проценува дека глобалната вработеност би можела да порасне за 6 милиони работни места преку зелена транзиција.
Ова вклучува промовирање на развој на зелени вештини, преквалификација на работниците за зелените индустрии, но и обезбедување на праведна транзиција кон новите работни места. Транзицијата кон зелена економија бара меѓународна соработка и партнерство. Соработката со други земји, споделувањето на најдобрите практики и размената на знаење и технологии може да ја забрза зелената трансформација и да одговори на глобалните еколошки предизвици. Во регионална смисла, можеме да се движиме напред кон циркуларна економија само преку заедничка регионална конкурентност. Наспроти, регионална конкуренција. Остварувањето на одржлив и зелен развој не познава физички граници, бидејќи земјината топка е една и единствена, а последиците од глобалното задоблување и ефектот на стаклена градина се чувствува на секоја педа во секој наша држава. Почитувани. Само преку воспоставување на долгорочен и одржлив модел за раст и развој на нашата национална економија, можеме да креираме општество кое ќе живее и ќе размислува на овој начин. Тоа и го правиме преку Националната развојна стратегија 2022-2042, која до крајот на годината треба да се усвои во нашите собрание и која конечно ќе даде јасна визија како и кој се треба да се обедини за да конечно имаме земја која што ја заслужуваат сите. Благодарам. Ви благодарам и јас на вашето прашање. Првата сесија ја насловивме трансформација на економијата на локално и национално ниво, значи за стратегиите, предизвиците и перспективите на циркуларната економија за која што и вие зборувавте. А сега ја покарувам министерката Шукова, повелете на истата тема. Ја ви благодарам. Почитувани заменик председателе, извршен директор на Балкан форум, Астрид Истрефи, председател на Цивил Џабер Дерала, почитувани присутни, со задоволство ја прифатив поканата да зборувам на оваа конференција со оглед дека воспоставувањето на циркуларната економија, почнувајќи од промената на менталната перцепција на економскиот напредок и воспоставување на целиот нов пристап кон производството, репроматериалите, значењето на иновативните технолошки процеси и најпосле управувањето со отпадот што го создаваме, го сметам за еден од најголемите приоритети во животната средина. Овој процес, како што во повеќе наврати имам споменато, е возможен исклучиво со градење на силни партнерства со сите засегнати страни, почнувајќи од националните и локалните власти. Секако, колективните постапувачи со отпад, бизнис заедницата, граѓанскиот сектор и секако последни, но секако најважни самите граѓани. Од таа причина сметам дека ваквите комуникации што не поврзуваат на национално, локално и регионално ниво се многу важни. Евидентен е фактот дека живееме во свет во кој еколошката криза, глобалната геополитичка динамика, политичките турбуленции и тековната трансформација на моделите на производство и потрошувачка се алармантни. На глобално ниво се говори дека ова е крај на вообичаениот бизнис. Едноставно, не можеме да продолжиме со праксата која вклучува 30% од населението да биде без пристап до основните услуги за управување со отпад. А од друга страна, со апатија да го следиме растечкиот број на диви депонии кои стануваат опасност за поздравјето на сите граѓани. Ние како влада го препознаваме непотребното создавање на отпад при секојдневното консумирање на производи, како и финансиските, еколошките и социјалните трошоци на создавањето на непотребниот отпад и потребата за соодветно управување со нашите лимитирани ресурси. Од тука првичен фокус ставаме на превенцијата, спречување на создавањето на отпад. Донесен е првиот план за спречување на создавање на отпад на Република Северна Македонија за периодот 2022-2028 година, со кој се демонстрира на национално ниво заложбата на земјата за намалување од година во година на количините на отпад што го создаваме. Успешната реализација на овој план секако зависи од тоа дали ќе бидат покриени повеќе сектори и дејности, а планот треба да биде катализатор за развој на нови, иновативни партнерства помеѓу различните сектори, што ќе бидат посветени на спречувањето на создавањето на отпад. Но секако еден од најважните моменти е воспоставување на системот на селектирање, реупотреба и рециклирање на отпадот, додека она што ќе заврши на депониите ќе биде само мал дел, што нема да има употреблива вредност. Само така можеме да зајакнеме националната економија, истовремено заштитувајќи ја животната средина во локални, национални, регионални и глобални рамки.
Клучниот пресврт е создавање на општество и економија која води поголема сметка за ефикасноста на ресурсите. Основните насоки за надменување на овој комплексен предизвик се во насока на спречување на непотребно и неефикасно трошење на материјали, што е многу битно, дизајнирање на производи на начин кој би резултирал со минимална количина на отпад, преработка на остатоци од посебни текови на отпад и секако повторна употреба на искористените предмети и материјали. Таквите пристапи се поддржани со ефикасна и делотворна законска рамка на која напорно работиме и ја усвоивме, како и со сеопфатни програми за едукација и информирање за да можат да ги предводат и поддржат промените во однесувањето потребни за да ги реализираме нашите цели. Политиката за спречување на создавање на отпад исто така нуди предизвик во постојаната врска помеѓу економскиот раст и еколошките штети што се создаваат, бидејќи постојат многу економски можности кои ќе произлезат од овие нови пристапи. За бизнис заедницата постојат можности за намалување на нивните оперативни трошоци, со самото тоа што тие ќе подобрат ефикасноста на ресурсите и ќе го намалат количеството на отпад кој што ќе треба да го решаваат. Спречувањето на создавањето на отпад нуди едноставна шанса сите да извлечат придобивка. Иако оваа промена ќе бара долгорочна заложба и активности, со себе ќе донесе зголемена конкурентност и нови можности за економскиот раст, кои секако ќе се постигнат преку заштеда на трошоци, од подобрена ефикасност и спречување на создавање на отпад, подобро управување со се поограничените ресурси, комерцијализација на иновациите од постојните и новите деловни иницијативи и отварање на нови работни места во различните сектори. Но чекор понатаму е донесување на пакетот од 6 закони, ние имаме регулатива од 2004 година во делот на Законот за управување со отпад, а сега имаме и нови закони, како што се Законот за управување со отпад, Законот за батерија и акумулатори, Законот за управување со пакување и отпад од пакување, Законот за управување со електрична и електронска опрема, Законот за управување со дополнителни текови на отпад, за проширена одговорност на производителот за управување со посебни текови на отпад. Значи, правната рамка ја поставивме во државата и можеме да пристапиме кон процесот на воведување на циркуларна економија. Но покрај сите овие правни основи кои што ги регулираат законите, уште една посериозна задача е како стратегиите и законите да се спроведат во пракса. И мислам дека тоа не е и главниот предизвик. Управувањето со отпадот од домакинствата е надлежност на локалните самоуправи. Нивната задача е да воспостават систем за примерна селекција на отпадот од домакинствата. Во пракса се покажа дека поради недостаток на средства, некаде и капацитети, таквиот систем тешко се воспоставува на локално ниво. Воспоставен е само во општина Прилеп, каде што општината и јавното комунално предпријатие со собствени средства воспоставија примерна селекција и треба да бриот пример за сите останати општини во државата како треба да се управува отпадот, односно како треба се намалуваат количините на отпад кои финално се депонираат. Со донесување на Законот за управување со отпад со отпадот за пакување и отпад од пакување во 2010 година, а кој почна да се применува во 2011 година, на општините им дадовме добра алатка преку колективните постапувачи за отпад од пакување да воспостават инфраструктура. Ова е инфраструктура која што помеѓу другото содржи канти за селектиран отпад кои што се жолти за пластика или менки, сини за хартија за хартија и тетрапак, значи лесно препознатливи, ја набавуваат колективните постапувачи и ја предаваат на општините за користење. За жал, не сите општини ги препознаваат овие предобивки и не потпишаат договор со колективните постапувачи, па така дел од граѓаните од државата не добија услови за примерна селекција. Исто така, со текот на времето, оваа инфраструктура се уништуваше од страна несовесни граѓани или неформалните собирачи и овие трендови треба да се надминат. Сето ова чини пари кои одат во неповрат, а и воспоставувањето на примарната селекција бара и развивање на соодветни навики кај граѓаните. Паралелно со набавката набавката на контейнери за селекција на отпадот, кое што Министерството ќе организира, планираме организирање и на национална јавна кампања за подигнување на јавна свест за важноста, ефектите и придобивките од добриот и одржлив систем за управување со отпад. Важно са сите граѓани да бидат информирани за тоа како функционира регионалниот пристап за управување со отпад и што значи примерна селекција во домовите. Исто така,
Целта ќе биде да се разбере и да разместувањето на пошироката јавност во ова, по ова прашање, односно да се имаат предвид нивните грижи и интереси. Оно што сметам дека ќе биде најголем предизвик за нас, на национално и на локално ниво и воопшто како држава, и што во перспектива ќе го обележи периодот што е пред нас, е реализација на заемот што државата го доби од Европската банка за обнова и развој за воспоставување на регионални системи за интегрирано управување со отпад, паралелно на системот кој што е поддржан од европските од предпристапната помош на Европската унија, кој што веќе го спроведуваме во два региони. Заемот секако е наменен за изградба, значи сите овие фактички проекти кои што се финансираат или од заемот или од европските пари, е наменен за изградба на основна инфраструктура, односно регионални депонии, претоварни станици, набавка на контейнери и возила, со што ќе се пристапи кон конкретна изградба на неопходната современа инфраструктура и конечно воспоставување на системот за регионално интегрирано управување со отпад како е единствена исплатлива опција на национално и локално ниво. Ви благодарам. Ви благодарам и јас на вашето обраќање. Јас се надавам дека таа трансформација набргу за доброто на сите на локално и на регионално ниво ќе се случи, значи нема да чека многу долг период. Сега доколку има прашања од присутните по велата. Ќе повели. Претпоставувам сакаш и микрофон? Па да. Може. Прво и во име на организацијата уште еднаш да ви заблагодарам што сте дел од оваа конференција која е регионална од регионален карактер, се разбира со меѓународни импликации, ви рекле за тоа што ќе биде доставена и до меѓународните институции и до меѓународните медиуми. Се разбира ова конференција се обидува да собере материјал токму од вас, од вашите излагања и од излагањата на другите учеснички и учесници во конференцијата и при тоа на крајот од оваа недела на циркуларната економија на Западен Балкан да испорачаме препораки, може би дел од тие препораки ќе ги препознаете кога ќе дојдат на вашите дескови. Јас имам две прашања. Едното прашање до вас, ги споменавте неформалните собирачи на отпад. Јас мислам дека ова и ваква влада има капацитет, сигурен сум дека има и политичка волја да направи нешто и да им даде некаков статус на овие неформални собирачи, да го усогласат тој таквата постапка, да ја усогласат со Министерството за труд и социјална политика и да им дадат некаква некаков статус, а со тоа и некаква сигурност на тие луѓе. А се разбира дали прашањето е дали сте планирале такво нешто, ако не сте планирале, дали би земале такво нешто предвид. А второто прашање може да го одговори и вице-премиерот, а тоа е дали сметате дека вашата стратегија, обоопшто двете стратегии, се остварили би реално во услови на континуирана политичка блокада, како во парламентот, така и во институциите. Дали може би циркуларната економија пред се зависи од тоа дали ќе има политичка волја и политички консензус за реализација на овие глобални трендови и на овие глобални идеи за спас и на планетата, меѓутоа и на домашното и стопанство и се разбира животна средина. Благодарам многу. Ви благодарам на прашањето. Прашањата, кога станува збор за неформалниот сектор, да, тоа е еден од недостатоците на системот и долги години на нас зборуваме за тоа дека неформалниот сектор треба да стане дел од формалниот сектор и секако тоа е дел од заложбите. Има волја да се работи во таа смисла. Наши партнери во овој процес секако треба да биде, меѓу партнерите треба да биде и Министерството за труд и социјална политика. Веќе сме разговарале за оваа тема. И морам да напоменам дека имало обиди во минатото, може би не на толку на централно ниво, колку што имало и на локално ниво, преку јавните комунални предпријатија, обиди да се вклучат, да се вклучи оваа група на граѓани во формалниот систем. И морам да ви кажам дека тој процес оди многу тешко, меѓутоа тоа не значи дека ќе отстапиме од процесот и дека во рамките сега на регионалните системи со управување со отпад нема да се обидеме
финално да најдеме решение за овој неформален сектор како да биде дел од формалниот сектор. Тоа е група на граѓани која што секако има права како и сите други во оваа држава и треба да се грижиме, ние се грижиме за како влада за секој граѓанин и мислам дека навистина е време и ова прашање да се реши и ова група на граѓани да го добие статусот кој што го секако заслужува како впрочем како и секој граѓанин и да почнат и да бидат дел од формалниот сектор. Во однос на другото прашање, повторете. Да. Интересно прашање од неколку аспекти. Пред година и пол, мислам, не ме фаќате за збор, која прв пат почнавме да работиме на Националната развојна стратегија, се мислевме кој е пристапот кој што треба и рековме дека не може да има развојна стратегија 20 годишна, ако нема целокупна инклузивност на сите чинители во обштеството. И памтам, почнавме да одиме по различните чинители на состаноци и едно од странските амбасади, после сите состаноци, еден круг, два месеци, мислам дека немаше канцеларија кај што не влеговме за да објасниме за кој е процесот, ме праша колку време ќе треба сега за да се направи стратегијата. Ја реков онолку колку што ќе биде потребно за да се постигне целосна инклузивност, затоа што живееме во општество во кое што ние тешко инклузивност ја кажуваме, ама не ја разбираме, а уште потешко да имаме разумно однесување за да направиме нешто добро за нас, затоа што се плашиме што ќе се случи. И во суштина има еден збор кој што константно го употребувам, зашто го кажав и во мојот говор, а тоа е одржливост, одржливи развој и одржливи политики. Одржливи политики идат со разумно однесување на секој еден поединец во општеството во кое што живе. Не може да очекувате одржливост во политиките, спроведување на политиките, ако сам неразумно се однесуваш. И ова е исто така во контекст на вашето прашање. Дали треба политички консензус? Да, треба политички консензус. Се радувам дека и морам да признам за прв пат во процесот на Националната развојна стратегија имавме пред десетина дена една заедничка работилница за дефинирање на приоритетните секторски области на стратегијата. Беа седнати сите политички чинители на маса. Што мене искрено и тогаш им кажав, благодарам затоа што ова не го правам јас за себе, нит само за нас, нит за моето дете, го правиме за сите наши деца во нашето општество. После 20 години и моето дете, и вашето дете, и сите наши деца ќе не оценуваат ако не сме направиле јасна, креирале јасна визија за државата, кој што они сакат да си ја имаат, не ние, они сакат да си ја имаат. И затоа велам дека да, политички консензус треба, а особено во сегментот на одржлив развој, одржлив раст, одржливи политики и во сегментот на циркуларна економија, кој што би требало да биде сегмент од тоа, мора да има политички консензус и разумно однесување од секој еден поединец. Па, ќе кажам и од аспект на вашето прашање, кон првото прашање за неформалните собирачи, они се неформални затоа што може би нема доволно доверба и во системот, но и доверба дека нема да бидат останати ако станат делот, оставени сами ако станат делот формалните собирачи, е целокупно менување на нашиот начин како пристапуваме кон одредени проблеми. Например, ја често се прашувам, кога зборувам со министерката, ние сме една од редките земји во кои што апарати за собирање на шишиња од пластика или од друг материјал имаме, можеме да ги наброиме во прсти. Имаме 3-4 во цела држава, а во други земји тоа е составен дел од секојдневниот живот. Но за тоа треба целосна промена во начинот на нашето размислување и нашиот пристап кон одредените работи. Да, ќе кажам, разумното однесување и политички консенсус во секоја една политика и секоја една стратегија мора да се најде, особено за работи кои што значат живот за граѓаните.